топ 5 Џамбо Инстаграм. Ај, значи, браво. Ова е топ 5 Џамбо Инстаграм и ќе одиме со број 5, да видиме број 5 пост, Џамбо Инстаграм. Одиме! Само да видите како изгледа Емилија Џамбазова Бавчанска после 24 часовен секс. И мачорите надвор уште ја чекаат. Реденка се спрема, Игор не ме пушта. Реденка се спрема, Игор не ме пушта. Игор не ме пушта, со двата мачора, еден одоздола, другиот одозгора. Дај ми два мачора! Момче, старлето, ем дај свес. Еј, старлето. Е, ова е Сретенова баш. Да? Да, избега во Сретеново, ја немаше 48 сата. Ја мислам дека само на министерот за полиција не му се јавив. Еј, како да ми ја најдете, како издржа ти без неа два дена? Ја барав, брат, ја барав. Нон-стоп. И на крај, кога се откажа вториот ден, се слуша дивеење на мачори го горе од планината. Два дојдоа, два донесе. Значи, она беше целата, се иживувале над неа, разбираш. Без тато излегла и се иживувале. Кој знае, не ја ни прашав што и праеле. Но према фаците што ги имаше во првите 48 сата, не да било реденка тоа. Ај, ај, ај. Генгбенг. Милф генгбенг. Ајде друго да видиме што. Ајде да видиме број 4, број 4, Џамбо Инстаграм. Број 4. Еве ми го терасичето. Аха. У Сретено. Ете, Тамара на Евровизија. А ова што е? Вака ги проаѓаш да. Тоа ти е вода од ѓолјо, оригинал и морска сол. О. И така, ќе ти омекне. Ајде видиме тројката. Браво. Ајде, број 3, Џамбо, Инстаграм, топ 5. Добро утро. Ајде малку утринска гимнастика. Три пати кажете: пиј вода под пукнат камен, јади леб над пукнат камен. Може? Пиј вода под пукнат камен, јади леб над пукнат камен. Пиј вода под пукнат камен, јади леб над пукнат камен. Пиј вода под пукнат камен, јади леб над пукнат камен. И Македонио, прибери се. Харе! Харе! Ај, пробај го. Кој е? Пи вода под пукнат камен, јади вода над. Ја, шо е, како е? Јади леб над пукнат камен. Don't even try it. I believe. Имаше едно позезнато. Како е? Плетвар бел плетвар, 10 пати. Плетвар бел плетвар. А, ти давам до 14-та сезона да го кажеш. Нема. Плетвар бел плетвар, плетвар бел плетвар, плетвар бел плетвар, плетвар бел плетвар. 10 пати. Плетвар бел плетвар, плетвар бел плетвар. Отиде, Жаре, ти на првиот мост. Дај да видиме сега number one. Три, два, Да, ова е ноќта Вардар кога станува европски шампион, а ова е најмладиот член на династијата Чуков. Значи, тоа е мојот другар, најдобар Теодор Чуков. Да. Број 1 од Џамбо Инстаграм. Ајде да видиме број 1 Џамбо Инстаграм. Госпожа, добар ден. Патот за Црничани? Не знаете, благодарам. Ова е од Црничани. Пред Црничани се врти лево и се оди на ловиштето на Истатово. И горе има ловиште со езеро, преубаво. Во планините над Дојран. И таа е крава од Ѓопчели дојдела на да пасе тука кај Ваму. Црничани, да. Дека е убава тревата. Да, ја пронајдовме кравата затоа што стана популарна, па газдата нејзин се збуни. Точно, бе, селебрити му станала крава, замисли, човек. Кравата, да. Има бонус, имаме. Едно бонус. Направив јас цела серија со неа, после ја прашував за изборите, за ова, за она. И никогаш ништо не ми одговори. Следете го на Инстаграм, ете, гледате. Мислам, каде можете да најдете крава што збори за политика? Само кај Игор Џамбазов.